Азбестот е природен материјал кој е сочинет од микроскопски влакнести кристали. Бидејќи овој материјал е доста силен, незапалив и отпорен на топлина, истовремено е доста присутен во природата, уште од 19-тиот век почнува да се користи за изработка на низа материјали и текстили. Така, најраспространета е неговата употреба во градежништвото, во комбинација со цемент, бидејќи неговите влакна го зајакнуваат материјалот без да ја зголемуваат неговата тежина. Неговата отпорност на топлина и пожар го прави идеална состојка за изолациски материјали и цевки. Него сѐ уште го среќаваме, за жал, на постоечките објекти, бидејќи поради неговата токсичност, самото негово отстранување и депонирање се опасни и скапи интервенции. Постојат два правилника, едниот е од аспект на труд и социјална политика, безбедност, здравје при работа, а вториот правилник е од аспект на управување со отпадот, тоа е правилник по кој постапува Државниот инспекторат за животна средина за отстранување на опасен отпад. Во покривните табли само 15 до 40% се содржи азбест, додека останатите компоненти се цемент. Сѐ уште во Македонија на објекти од јавен интерес, во здравствени установи, школи, па и приватни стамбени колективни претежно објекти и секако во водоводните системи на територијата на целата држава е сѐ уште присутен азбестот.